Ајде да ги прашаме овие чист лунарен Ленорманд за денешните викенд вибрации, да знаеме каква енергија не очекува денеска и во наредниот период. Па да започнеме со денешната порака, која што се надевам дека ќе резонира со секој од вас. Ајде да видиме што сакаат овие чисти лунарни енергии од овој лунарен Ленорманд да ни кажат што треба да знаеме. Некој е во доаѓање кон вас со некоја енергетска порака која што се надевам ќе ви биде во енергија да биде во помош, енергија да сознаете и дознаете од персона која што ви е блиска. Се надевам дека е вашиот љубовен партнер кој што ќе треба да ви донесе некоја вест. Ајде да видиме што друго сакаат да кажат. Оваа персона е верна, може би е ваш пријател. Се надевам дека ќе биде некоја енергетска порака која што ќе треба да стигне до вас, дали преку порака, дали преку самата персона. Енергија да добивате порака гарантирана денеска. Некој добива гарантирана порака од пријател, верен пријател или пак партнер кој што е верен партнер, енергија да можете да верувате на овој партнер. Ајде да видиме што друго. Ке има некој озборувања, енергија да оваа персона слушнала некои информации за вас, но тоа не треба да ве тангира вас. Оваа порака ќе ви биде од значење од овој партнер, токму така. Денеска некој со неговиот партнер или пак со неговата моментална енергија која што ја имате во енергетскиот код или пак ова е ваш пријател кој не сте збореле за подолго време и да стапите во една унија или пак ова е ваш љубовен партнер кој што патува од подалеку. Добивате порака од овој партнер е се уште верен на вас, можете да му верувате. Енергија да, може би и сте слушнале за овој партнер некои озборувања или пак тој слушнал зборување за вас, но како и да е, озборувањата се само дел каде што и ние подкрепаат енергијата да знаеме колку сме вредни во енергија, во самосвесна енергија, да знаеме колку се сакаме себе си и да знаеме колку го заслужуваме овој партнер или пак тој не заслужува нас. Денеска некој ќе добие понуда за висока енергија во врска или пак ќе се помири во некоја енергија со негов пријател, другар кој што и не разговарал од подавна. Ајде да видиме што друго сакаат да ни кажат. Имаме уште една персона која што е машка персона. Оваа персона се надевам дека е во енергија да си заминува од вашата енергетска љубовна енергија или пак од вашиот енергетски живот, затоа што ова персона е во енергија да не била искрена со вас. Ајде да видиме што друго. Вие ќе бидете во енергија да и се радувате во еден сегментен енергетски дел, каде што и ќе бидете радосни како дете, ќе биде некоја енергија која што ќе бидете стрекни, вашето срце ќе биде радосно како дете денеска со стигање на оваа порака информација или пак доаѓање на вашата енергетска љубов. Оваа персона сака да се трансформира, енергија да, може би оваа персона и ви направила некој проблем, дали имате дете или пак сакате да имате дете сте сакале да имате дете со оваа персона која што се заминува од вашиот енергетски живот. Оваа персона влегла во една метаморфозна енергија каде што и ќе сака најверојатно да пристапи кон вашето дете или пак да пристапи кон вашето внатрешно дете за да го сослушате или пак да ви даде објаснување за некоја случка која што се случила во претходниот период. Ајде да видиме што друго.
Вие ќе бидете на двуумица, ќе бидете на една раскрсница каде што и ќе треба да избалансирате, да направите конкретна одлука по повод оваа енергија или пак да прифатите персона која што доаѓа со порака, позив, кој што ќе сака да се поврзе со вас. Ќе треба да се одлучите по повод ваша енергија, како што и ќе бидете во можност да некој од вас и добијат конкретна понуда од првата персона која што не излезе денеска во ова исчитување од тарот картите е да внимавате и да донесете битна и важна одлука по повод некој ваш роднина или пак нешто за вас сами, конкретно, каде што и ќе треба да знаете дека може би некој од вас па има персона која што е на дистанца од вас, но е во енергија да биде ваша роднина, кој што се метаморфозира, енергија кој ви попречува на патот, да бидете во енергија да пораснете со вашето внатрешно дете, затоа и токму ова одлука по повод и некоја персона кој што е во ваша енергија или пак во ваша фамилиарна енергија. За други пак од вас ќе значи дека ќе треба да се одлучат доколку сакате да бидете во енергија на родителство, ќе треба да се одлучите, ќе ви се подадат две енергии каде што и ќе треба да направите одлука по повод ваше зачнување, енергија да некој денеска ќе треба да донесе битна и важна одлука по повод зачнување. Ајде да видим нешто друго. Имајте верба во универзумот, имајте верба во она се што верувате, дали било во Бог, во Аллах, во Буда, не е битно. Енергија да нешто треба да раскрстите во ситуација каде што и ќе треба да дадете конкретни енергетски збитнувања. Денеска некој ќе се одлучи за зачнување во неговиот живот, да стане родител, енергија да женска персона ми е нагласена која што ќе треба да стане родител или пак енергија да влезе во една брачна вода или пак да се поврзе со персона која што тоа и го нуди, енергија да бидете во пар, каде што и ќе треба да донесете битни и важни одлуки денеска. Нешто затварате циклучно старо, кое што и више не е во енергија да го располагате по повод некоја женска персона која што ви е блиска до вас, или пак ова е стара персона, пријателка која што ве издала, била неадекватна кон вас, енергија да затварате и отпочнувате еден нов енергетски дел, каде што сите препреки ви се скршени, енергија да вие повеќе немате плани на тежина за да ја направите оваа промена, енергија да вие бидете во рационалност и во кохерентност со вашата срчана чакра, енергија каде што сите препреки повеќе не се во ваша надлежност, ги поминувате и правите една добра енергија за вас, донесувате битна и важна одлука, каде што и доаѓате во можност да спознаете и дознаете за персона која што е блиска на вас, енергија да е некој од вашата фамилија или пак расчистите стара патерна која што и ја згаснувате комплетно и отпочнувате еден нов живот каде што и ќе нема препреки. Енергија да сета негативна енергија што сте ја добивале преку оваа персона веќе и нестане, енергија да вашата желба денеска се остварува. Гледувајте го ова видео, многу добро читање.